Тоа што гледаме не изгледа, не бара толку информации, бара тоа што ќе му кажеш, да му биде кажа, не да му кажеш нешто сосема друга информација. Не сакам многу не да се ме нервираш. тупиш, Нервираш, сака. реално многу си нервира. Не сакам Адриан, многу да да. ме тупиш. Еве истиот Пуштете си мовет. раката. Спушти рака. Цело време. Цел подкаст Ајде, брате, што че си го го- тргнал. Со рацете тука дајде. Толку буквално. А и сами теки на интересен момент нели за Джордж Расел кога пратица албум надворот па таката и беше само како нека ми да казнува, не можам да возам за него цела Добра трка. идејата, ама Ја мислам дека Ја. малку се зафрегна што се издаде сам дека намерно тоа го направи. Можел да го направи како сакав да избегнам само контакт и морав така да го претицам, Ама па се може ќе му гледа. даде поблага казна. Ма се гледа тоа Тој дека се ти гледа, намерно. ама и се гледаш дека беше многу неја. Сакаш да помни дух. You've done it. And Box now, Box. We're heading into the wall, but you've got Verstappen going through turn number 1. And it's lights out and away we go. Unbelievable stuff coming out of the final corner. Здраво на сите и добро дојавте во уште една епизода на Сектор 1 подкаст, вашата доза на Формула 1 во Македонија. Јас сум Давор, а тука се со мене Мартин и Адриан. Здраво дечки. Hello. Што правите, добри сте? Како сме Даворче? Успани. Јас сум топ. Малце ни требаше долго време да се припремиме, ама конечно почнавме, фала Богу, Богу. ајде, кој чекал, дочекал. Тука сме во нашата 9-та епизода, зборуваме за трка број 8, големата награда на Монако, најинтересната трка оваа сезона, може да се каже комотно, ако бидеме искрени или не. И еве дури го правиме за тоа, може и да влеземе одма во рейс рейтинг, да кажеме шо како не бенди се тркава, момци, Многу Пукајте. добро. Многу добро. кајте. Стандардна трка како за Монако. Многу и преака трка Реално искрено. нема. Сега имавме да подсетиме, значи два задолжителни пит стоп, еве воведоја Формула проба нешто да направи со Монако да видиме дали ја спаси то. Така и ако не се лажам името на подкастот, наслов на подкастот, така да видиме дали ова го реши проблемот со Монако што ги имаме сега. Адриан, еве од тебе. Почни. Решението е нерешено. нема решение. Прашалник. Решението е нерешено. Не, искрено лоша трка. Мислам стандард трка во Монако. Нема што да се очекува поиќе од таква да речам стаза, тесна стаза. Со овие Улици болиди. тесни со овие болиди нема пас искрено. Ете проба ФИА нешто да направи повеќе, али толку може тоа е па теката, дали 2 стопа, дали 3 Макар и има. 10 имаш, исто мислам. дека Секој не тим беше најде добро. така некоја Да. за да направите решение, ме разбираш? Тоа беше Секој барем тим интересно. си најде свое решение некој, дали некој ќе чува, ќе Да, мајтап и малци имаш. сето е буквално пак стратегија, ама стратегијава е лоша. На некој начин секој лоша е за нас како Гледачи, да. гледачи, пошто за тие воза со 300 на сат, овде со 100 воза, ме разбираш? Да. Зошто за да го чува тој што е назад, за Да си тој прави пред него разлика. пред тимски колега си влези во бокс и тоа е тоа буквално така да рейс рейтинг одма можам да дам 2. Ајде, нека не биде 0, нека не биде кец, еве 2 ради општо ради престиж, таза е, нема што престиж е Да. таа трка да ја гледаш, јас иако е досадна трка би ја гледал, би сакал да е уште тука пак квалификациите се најубавите Да. квалификации на некоја стаза ете се таму и така да. Двојчата. Доста е мислам не ни треба Така, добро. Еве, јас би рекол, уште одма јас давам оценка, еве. Јас чекам малце повисока 4,5, пошто мене ми е омилена стаза Монако, иако трката е нормално секош досадна, ама обожавам, значи да ја гледам Монако. Може и да, еве пак ќе кажам досадни се секош трките, ама и цел тркачки викенд ми е квалификациите нормално, сега да, со тоа болидите што се стварно автобуси, ќе речем трактори големи, толку големи, али не може тука, тоа е целта единствено решение само да се намала болидите Да, и да се врати тркањето како порано. значи 4 од тебе. Од мене 4. Јас морам да признам дека сум поиќе на страната на Адриан, ја мислам дека ова беше чиста двојка, како за Монако, онака како гледам, еве, ценам тоа што Формула проба нешто да направите во ведоја 2 пит стопи, а и мислам дека малце до негде
предизвика повеќе неизвестност, едноставно ти да чекавме за некои возачи до крајот на трката, нели да се одлучат што ќе прават со својата стратегија. Така да од мене 2 од 10, ништо посебно, квалификациите како и секош 95% е решија трката и решија како што ќе завршат возачите и не интересираше со така што мислите вие за дали е подобро сега подобро дали беше трката со овие 2 питстопа. Објавивме пол на Инстаграм. Резултатите се следни, дали е подобра, 27% кажаја да, 35% не и 38% ни подобро ни полошо. Значи кога што гледам повеќето се за не, исто беше. блиску е, да, значи блиску е, не може да се одреди дали беше подобро или не, ама Малце додава тензија. Малце додава. Исто Ама беше, е немаше. скоро исто, да. да. Нема некоја разлика. Тркањето е тоа, пак Тркањето е беше тоа, пак немаше, беше на да. питстоп, Да, само да, имаше да. на уште еден питстоп сега. Тоа беше. Како што беше, барем не беше колан, имавме црвено знаме, нели во еден круг сите си влегува во бокс. Да, Тоа е да, проблемот тоа беше. што немаше ни црвено, ништо немаше. Да, ни безбедност на Тргна возило ја немаше и ни. се чуваја, немаше ни акција, Да. па така. Тоа е мал Дури во проблем. што- првиот круг, нели, Антонели го претица, ете Бортолето. Да, бе. И Прво Бортолето прочитав не го претица, нели? Интересен факт дека само тоа е прецисувањето Да. на Единствено тие претицување беше тоа. двете, И заврши во Бортолето суд. и Антонели му Антонели, врати. Да. Ете, тоа можеше да предизвика црвено знаме, ама предизвика само виртуелно безбедност, ако не се лажам. Да, само Бортолето се виртуелно врати, нели, Да. на патеката, пошто не беше некој доп. Се исплашија, силен може удар. и други видеа дека ако пробаш да претицаш ќе завршиш зид и Ма тоа стварно, нема тука. не се што- како Нема Формула каде, 2. нема каде. Формула 2, бога ми, Ти што ако гледај немате Формула видено 2. што се случи. А трката знаеш. Доволно е Како- првата кривина само да Да, ја да, видиш. да, и тоа е само. Толку беше трката Да. и после И тоа се да имаше толку Реши циркузи. трката. А имаме прашање, бе, поврзано малку со тема од Филип Апостоловски 1, поздрав до Филип. Ме интересира дали дремнавте малце на трка. Од 48 круг до крај успиев. Еве искрен одговор, да, ја Не дремам јас еве Не? јас не знам. После дури ја прегледав малку на highlights, ама не, стварно ми беше, не знам, за Монако. Што да очекувам и Да. таа тензија што требаше да ја имаете со безбедност и возила, па и то немаше. да. Нешто што барем би ја направила трката поинтересна. Да. Дожд дури требаше да има. Да, Вика низ ја согласен дожд, на има недела. ништо, буквално. Сите појахти. Само си да беа. престиж Си по чини, јак. бе, Е, стварно. Сонце. Таа е Да пак, си му на таа е тие што беа. спектакл, таа е престиж трка, нема Да, да. нема шо ние да имаме нешто за незеко очекување че има јака трка, нема, тоа е престиж едноставно и тоа е тоа. Буквално. Јас еве ќе бидам досаден, ќе кажам, ја не заспав. Секој што чекам до крај Верстапен водеше последните 20 тоа круга, беше сакав да за- видам за дали ќе има некое црвено Верстапен фанови знаме. беше стварно. Да. Тоа да го пропуштам, да заспиам, ја не би лично, ама еве претпоставувам дека повеќето си дремнавте, мило ми е што си се обуштивте толку. Тоа е тоа ти мислам дека не дремна, така Не, да не. еве Адриан инстениот дремач на маса. Ако ви заспиам на Дефинитивно. сред подкастот. Ако, ама на подкаст ќе заспија, тоа е подосадно трка. Да одиме на прогнози да видиме малку промашивме сите кој што гледам вака, ова беше стварно тежок викенд за предвидување. Ќе преминиме и на вашите прогнози, но прво да ги погледнеме еве од Адриан. Пол позиција Оскар, победа Оскар Пиастри, наголемо изненадување Фернандо Алонсо и наголемо разочарување Оли Берман. Секогаш кога ќе сакам да го пишам, нек пример Норис, Не го пишиш? брато прави голем кикс. Кога ќе го пишам Пиастри прави кикс. Да. Значи, Се сменија да ги викендот. смениме од Треба. сега прогнозиве, да биде кој пример ќе да ја да имам поени на тие работи, буквално. Од сега тој што ќе го пишеш за победник, знаеме дека ќе биде полош од Мекларен, Значи, изгледа. треба да пишам, изгледа, че тепа, не знам, Албон, па и да, не знам, Не го пишува да некогаш тебе албум. погодам нешто. Може и со Албон ќе погодиш, а? Може би. Може и за Албон да ти погодам, не знам што Овде треба еве да напишам. за изненадување еве се одлучивме, имавме дебата тешка, жестока дебата пред подкастов за дали за Алонсо да даваме поен или не. Одлучивме на пола поенот и еве како што кажа Адриан, тоа беше едноставно пак несреќа за Алонсо што не ја заврши трката, имаше одлични квалификации, се квалификуваше седмија, започна трката шести нели поради казната на Хамилтон. Така тука имаш пола поен и наголем разочарување Оли Берман се разбира, казна 10 позиции. Еден и пол. После нели заврши, мислам, тука негде нема врска, али јаве 1,5 поен за тебе, сега имаш 6,5 поени. Штета за Алонсо искрено пак. Овај критериум е значи входен по квалификациите, пошто сепак трката како ќе се квалификуваш, така и ќе тераш до крај ако немаш
некој квар или грешка и овде буквално не беше крив тој. Така да. Да. Поради тоа е Да. 0,5 поени. Инаку пример во други ситуации нели ако не заврши трка, Да, најчесто имаш е 0 простор поен. на другите стази да претицаш, можеби не можеш да го знаеш пак на крајниот ишод така да. Океј. Еве Мартин се согласи со тебе за пол и победа и тој ги има пишан Оскар Пиастри. Неголемо Да си изненадување. пуштиме рака. Еве, зова да си пуштиме рака. За другото што не погоди пет Неголемо нашиот клипче за Фернандо. изненадување. Така да. Неголемо изненадување Астон Мартин и разочарување Рейсинг Булс. Овие да си ги сменали, че имаше чисти 2 Епа, поени па. искрено Рейсинг Да. Булс. Мислам дека има најубата трка како тим оваа година може да се каже, а изненадување Астон Мартин можеби ќе Мислам беа да пола завршува во поенче. поени, ама да. Колку исто сме со Адриан по поени како сме. Да, сега имате двајцата по 6,5 Ај, поени. зова рака. Како си чемпионшип. Маре како си пуштате. Ова е чемпионшип дуел. Си го Виве има. спа vibes. До крајот на сезонава изоди. The best of the rest. За best of the rest. Давор нека си тера. Бестов, Наша лига. типуваше на Макс Верстапен овој викенд, го кладов и за пол и за победа, не знам, оти имав некое такво предчувство, еве не се ствари ништо, водеше, може и најмногу кругови да водеше на тркава, ама не се разбира заврши четврти. Изненадување Пиер Гасли и разочарување Јуки Цунода. Тука имам поент само за Јуки, а за Гасли мислев дека Алпин ќе биде добри во Искрено. Монако, обично има историја добра тука, оти кај проблемо е со мотора, ова е патека што најмалку зависи на снагата на мотора, ама ете, тоа Пиер Гасли дури беше единствениот што добар не ја степен, заврши, да. сам во првиот што не ја заврши трката, така да. Еден поен за мене, сега имам 12,5 поени, вие имате по 6,5 поени, момци имате за бркање. Штамцаме 6. Ќе биде има време. А крајната трка ќе направиме како Double points. 2014. А, дабл Double поинт. point. Може. Да И трипл за да го стаса. 6,5 поени. Шот се да видим 6,5. Дај му сите мали спој. Да видиме сега проверка на фан прогнозите. Трет викенд ја со ред правиме такво нешто. Овој пат најмногу поени собра Чаче Курте, 2,5 поени, честитки Чаче Курте. Го имаше ставено го погоди Норис да пол и победа, имаше Браво го за пиша тоа. Норис, изненадување Јуки и разочарување Пиастри. Му дадовме тука пола поен за Пиастриот и мислам дека за стандардот што го има поставено ова сезона, ова беше еден од да речам полошите викенди за него беше Норис беше цело време полобар од Цел него. викенд правеше грешки, многу Да, грешки, цел не викенд беше правеше стабилен грешки. во никој случај, цело време во првата кривина се маваше в зид. Да. Too close to И the имаше wall. многу така нестабилност, дали. Да. Ете, за жал овај пат Норис беше појак. За жал. Океј. И ова доколку се го преференца гледаш- се покажува. Доколку го гледаш ова, те молам пиши како дојде до тоа дека Норис баш на ова стаза ќе дојде до пол свака ти час, браво си искрено. стварно. Чудно ми е некако Норис баш тој што Беше последниот што го најмногу очекував да победи. сгрешава на вакви патеки, па и во квалификациите, Да. свака си час како во Лесе му предчувство, некој браво. муд. Да, Искрено браво. се смени со Пиастри на овој викенд изгледа. Евентуално. И 2 поени собра М Јанеф 1 и идиотизам.mph MP4 или Тино. Тоа е тоа, честитки за Чаче Курте, ти си поменик на фан прогнозите за овој тркачки викенд, одиме во Овај пат Шпанија. Лео 0 има, морам да го спомнам сепак. Абе не мора да пошто- го брукаш, да. Реков дека ќе ги земам од него прогнозите поарно Го што се зарек. терав на мој. Барем освои ти 1,5 поен, мора се браво се. Најмногу Добре. од Најмногу тимов, односно, да. Тоа е тоа, значи одиме за нашиот најдобар возач и тим. Кој сака нека почне? или Racing јас? Bulls и Исак Хаџар. Толку имам да Clean кажам. sweep за Racing Bulls. Clean Озма? sweep. Би го ставил искрено Норис, не сакам да му го земам тој спотлайт, пошто стварно се покажа, али пак сакам да одам малку надвор од така outside of the box и да го Мгм. спомнам стварно поред мене најдобриот дебитант во 2025. Во овие Браво. 8 трки, да. Исак Хаџар, зошто најдобар дебитант? Значи најконстантен, дефинитивно во секој аспект, значи од трка на квалификации за тоа. И освен грешката во Австралија, јас го немам видено да направи друга грешка. Барем значително на некои битни онака сесии како квалификации трка на нема направено. Патека во тренинзи, нели, патека во Монако, кај што стварно како дебитант и во Формула 1 бара прецизност, бара искуство. Тој успева да се квалификува шести, нели после Започнува тоа петти. петти.
и успева да заврши во стварно добри поени, 6 А и 8 поени за мислам тимот. дека и стана првиот дебитант од Луис Хамилтон во 2007 што започна трка во Монако меѓу Да. првите 5. За мене Различен најдобриот во Racing Bulls. возач. Значи не, Хамилтон тоа во Мекларен го направи нормално. Али ете, Бе, многу подобар Мекларен. Да, Не, се разбира. најдобриот возвач е истото можам и за Racing Bulls да го кажам, поради стратегијата и конечно ете Лиам Лосон покажува Да. дека полека може би ја враќа, јас само доверба што ја изгуби. баш И- тим плеер беше викендов, а и тој сега свој поени. Колку и да Мекларен сепак веќе се станати најдобри, си го зема нивниот шампионат, веќе шампионатот е нивен да се речи. Racing Bulls веќе полека ги исполнува очекувањата што јас ги имав уште од првите неколку трки дека се пред Вилијамс на некој начин, сега може би не, али полека се враќате во форма. Така да ова е нивен викенд искрено. Ми неќам да му го земам искрено, пошто иако Норис беше да најдобар, те Пол Вин пак во после такви грешки на претходните трки, сепак овие комбинацијава мислам дека е Добит. најдобар. Право, одлично. Океј. Адриан, тука мора јас да се согласам со тебе. И еве истиот Согласност. истиот Пуштете си умовете. раката. Ќе се пуштим раката. Цело време. Цел подкаст Ајде, раче што ќе се го пушти. тргнам. Со рацете тука, ајде. Мора тука да се согласам ете со тебе. Значи Racing Bulls е стварно нека дојде до некој степен стварно да се конзистентни толку и Лиам Лосон се придружува на Хаџар, одлична позиција еве и за Хаџар нормално петтата стартна позиција. Нормално со казната на Луис Хамилтон и убаво завршиш во поени. Тоа можам да го пофалам само еве полека, стварно еден Хаџар од можам да речам и константен и доста се покажува дека е талентиран возач, дека вреди да остане Да. во спортов Дефинитивно. и можеби за Red Bull понатаму ако не. Не дај Боже годинава, ама за не дај Боже војнина годинава, да. али да се спрема Нека си тера годинава. за војнина Сега сигурно. ви во топ 10 во шампионатот, така да. 10-тото место да го. Види се тоа ќе бидам досаден, а ви останав последен мач. Согласам со вас и со Хаџар и Racing Bulls, ама еве сакам да го пофалам и Естебан Окон. Да, Се да. квалификуваше во топ 10, заврши 7 измеѓу возачиве на Racing Bulls. Естебан Окон некако како да си ја сака, па така еве нели заврши на подиум пред 2 години. Да. Ести Да. бести Ести онда бести. подиум, ама еве сега 7 со Хас што може да побараш повеќе реално од него, така да Реално. похвалби за Исак и за Естебан, се разбира и за Норис, значи нормално човек си ја победи трката. Уба победа е нормално една од најбајните победи што може да имаш во Формула 1, да победиш во Монако, али еве да му дајме малку пофалби на овие што не си ода дома со трофеј, ама си ода со пофалби од нас, знаеш, така да му Дефинитивно. надоместуваме Ти знаете. некако. Значи за нас најдобро Сигурно ќе возачи гледа подкаст. тие. 100%. Исак, Поздрав. гледај го. Поздрав до Исак. Че не Може разбери, јас тебе, најде, Ести бести. Поздрав до Ести бести. Поздрав. I destroyed the car. Джек Духан го викнаме на подкаст, ева го Адриан. Тој така го имаше за Не, сега. Духан, Не, Исак. дука тоа е. Абе не знам, ама Джек А, Духан исто да, така да, имаше да. клип кај што му Да, не, А, на да, почеток кога ги да, избира да, сите. баш не. I Го destroyed имитираш. the car. Поздрав и до Джек Духан. Одиме на анализата, конечно да почнеме за сите тимови, почнуваме од Мекларен, веќе преминаа 300 поени во шампионатот, далеку пред сите, над 180 поени пред Мерцедес. Се заминаа со победа, со пак двоен подиум, нивни шести ако не се лажам во оваа сезона, така да може да биде задоволнијате, не е 1-2. Леклер тука ги спречи, ама пак мислам дека како стратешки, како екзекуција на трка, ова беше не можеш да побараш многу од тим аспект. Па искрено треба и да се пресречни што Ландо Норис ја тепаше трка. Мислиш? Да, Си дека за пошто Ферари беше. цел викенд да беше на мене ета за Шарл искрено како ете негова патека се пак Мгм. дома и нели на првите 3 тренинзи направи клин свип Да, на сите три против прв втори беше. трет беше прв. направи Шарл нешто повеќе, Ама ете на Штета. штета искрено на квалификациите нели имаше ете еден круг, Да, брз Норис имаше 2. тоа беше Мој убаво, тоа беше тука многу клучно за Мекларен. Мекларен направи конечно добра стратегија во Q3, Да. прва колку годинава можам да, Да, ја добра кажам. изглед, најдобра Да. изгледа до сега. Добра А и за припрема, Норис може и да биде припремата за најдобра. квалификации Изгледа, му беше добра искрено и со гумите и со се остало. Сепак Да. ете многу повеќе грешки правеше Пиастри од тоа што очекував, пошто лани беше втор. Да, И беше побар со Норис. затоа и го ставив на пол. Мислев дека ете по таа низа од добри трки што ја има периодов, Да.
дека баш на ова патека ќе докажи дека јас сум стварно моментално најдобар. Пошто пак ова е таа патека кај што баш се гледа кој е за во формула. Не знам, таква е патека, е тесна, значи мораш, затоа викам се бара Прецизноста. прецизност и тоа е најбитно мислам за еден формула, еден Да. возач. Уба карактеристика ја си имаш дека си брз во Монако, знаеш, онака пример Сена нели е памтен по тоа 6 Да. победи има во Монако. И најмногу и нема никој Да. да го турни. Сена е Да, дефинитивно. принцот на Еве може би на Ландо Монако. Норис е напад. А? Не, се Влегуваме ама во сите Ландо попал Норис би ера, стварно за Норис. Еве конечно ја мислам дека сврза убав чист викенд, може би негов најдобар ако гледаме квалификации и трка. И во Австралија имаше грешки на квалификациите, пример, ама сега беше најдобар. Се разбира тука и треба да се повпала Мекларен, мислам дека одбра најдобра стратегија за квалификациите, значи нивните возачи беа единствени со 3 круга во последниот дел од квалификациите. И мислам дека дури на пример Леклер на 2 круга имаше побрз круг од Норис. И беше тој третиот круг од Норис што го стави пред Леклер. Па така, да. И Круг поиќе имаше Норис Да. од Шарл, да. Тоа Тука ти дава мала предност, значи веќе си во зона, не си во бокс, Да. туку си имаш веќе извозен круг, сега еден круг, се опушташ Ама и и загреваш Тоа е одново. битното, следиш кај грешиш, Да. тимот веќе Знаеш ти- кај да се ти ги попреш, следи. Така Ландо да го видам ти онака кажува. фокусиран. Скоро онака, оти најчесто е да го гледаме во Q1, Q2 секогаш е доста Да, солиден, а брз. Q3 овој Q3 му е до сега може најдобар онака. Да, затоа вик. Толку фокусиран, толку прецизен, значи го гледав цел лап онака после сесијата. Немам стварно онака толку прецизно видено на ниту еден круг до сега. Да, Онака. види, М. конечно си ја користа брзината на Мекларен што има цела сезона и затоа Нормално, сега нормално. дури го критикуваме сега е за фалење. Па Секогаш. и викендов не беваш најбрз, ја пак очекував од Ферари најмногу. Не, тоа да, ама Ама, беа брзи, беа да, стабилни баш- многу. Баш ете тој негов скил од Ландо што знаеме дека го има и Да. само ете треба да го искажи на некој друг начин и викендов го кажа, баш кажа, јас сум уште тука. Да. И мислам дека и добро е тоа што го смени пристапо кон целава 2025, значи ете од социјалните мрежи малку се тргна Да. и дури кажа, мислам, кажа дека тоа Му му помогна? било многу добар чекор во ете целиот викенд, значи од старт на тренинг па Да. понатаму пристапо на целиот викенд. И тоа мислам дека му е многу добра страна што нема влијание толку од тие социјални мрежи пошто стварно се Може да биде токсично место. да, Е, гнасни се е буквално. токсично Да. место, не можеш ти, еве, посебно еве си Формула 1 возач и гледаш дека ти сметат нормално секој коментар нормално, еве Ландо не е добар со коментари, негаш вака Да, го чита сепак и е ај ги човек. чита. Да. Ама Ги чита онака Делува кажа на самиот, човек јас што активно вика, чита ги- коментари. Цело време сум на социјални мрежи и читал вика Да. коментари и Мгм. нормално сега кога ќе читаш и ти влегува на Да. влијае и на психиката дефинитивно јас. Нормално. Па и проблемот е кај него што е цело време Па и на таков е тие карактерно. активен е со Тој е социјалните карактерно таков. мрежи. Да. Види, Порано таква снимаше на генерација Twitch. едноставно, Да. и тоа е. Ама Младиче. баш Норис најмногу е Да, мислам активен дека е да, он да, и да. вете тие квартетот, речем Да. Twitch квартет што ги кажуваја. Да. А Расел, Леклер, Албон, Норис. Норис е најактивен на тие социјалните мрежи Да. општо како инфлуенсер уствари. Да. Да. И мислам дека тоа му влијае многу добро сега, а и многу го смени неговиот стил на возење, некако, не знам, Да, и ко многу да ми е попрецизен, не прави толку грешки во смисла не е толку агресивен. Малце да звучи чудно, туку е понака покалмен. Нема некој по-смуд е тера неговата По-смуд бошња, ги тера дефинитивно. работите, Да, да. и Болидо е смуд дефинитивно така. Да, Тоа да. е Значи контролата не, Болидо, али порано правеше некако значи многу вкриви навлегуваше ко агресивно, Да, Да, да. непотребно агресивно. Многу. Има брзина Непотребно. Мекларен Управува и и обично му да работи. фатиш сега кривина. го остава онака Болидо сам смуд Да. онака да тера. Ајде ќе видиме сега. И тоа мислам дека го му ја даде тој полвин Мгм. во Монако. И сега еве само Да. 3 поени за Оскар Пиастри, знаеш. Ше многу добро, да. добро Мило за ми е него. што имаме шампионат, искрено, баш сакам Норис да се бори со Пиастри, Тоа што од сакам и почетокот Макс сум јас нормално. да си кажа. Не, колку и да го некогаш и да се
критика. кажува до некој неубави зборови за Ландо, пак јас искрено би сакал да го гледам Ландо да се бори, Па нормално. па и шампион да биде искрено, пошто Ландо е долго време тука во спортот. Али да, мило ми е што конечно се враќа и сега имаме баш proper title fight, онака баш права борба, значи, за шампионатот. Едно време делуваше како Пиастри дека ќе си замени со титулава многу лесно, рака си врза 3 победи со рета. Секојаш така си Се Норис се очекуваше, мечеше. да. Види, да, ако гледаш момент, Хајп секојаш така и на крај иди, значи имаме Види, уште ја доста лично- трки, имаме многу уште победи трки пред нас. Значи, ја имаме- лично после нападни беше дека например Норис сега ќе победи во Монако. Ова е патека кај што ти треба само доверба многу да имаш и во болидо Така. и во себе. А Ландо се имаше освен тоа сезона, така да Пиастри нешто делуваше смирен се онака, ама и плюс нели како што кажа ти Лани беше многу подобар Пиастри од Норис во Монако. Во сезона каде што уште не беше доразвијан Пиастри како возач. А меате стварно браво за Норис, ете уба победа си има си кажа сега горд сум што децата видни, значи може да каже дека Реално татко ми има е. победено во Монако, а и стварно е така. Монако е Сега што баш кажавме многу јака мислам- патека за да се победи. Сега баш онака сметам дека Норис му даде онака баш притисок на Пиастри. До Прв знание му пат дава. мислам дека во 2025-та Ландо Норис му дава му даде некој притисок на Пиастри. А и е прв викенд, мислам кај што цел викенд е подобар од Пиастри. Да, Во и јас Австралија дека- нели на трката имаше малце контроверзија дали Пиастри требаше да биде пуштен пред Норис. Онака, Овој викенд никош не ни беа блиску ни на квалификации ни на трката, така. прв пат мислам дека Пиастри се може да се плаши од Ландо во 2025-та. А не плаши знам го дали ќе нападник може се да Да, разбира. да, во таква смисла. Да. Пошто Ландо ете- малце и помош бараше од Оскар. Да, тоа беше стварно Едно многу време, чудно. така да не знам. Леклер го стасуваше и Ландо еко, ајбе нека дојди Нека Пиастри дојди да ме Пиастри, што се ќе направи. плаши, Пиастри, добро, има сега тоа тоа е е многу да смешно. видам. Што ќе И направи сега, Пиастри? зашо Тоа зашо е дека тимска дојде? игра, да, ама конкретно веќе сега Пиастри може и конечно да си каже еј, чекај, не сум толку доминантен уште. Не е моја ера уште, пак Норис. Уште сме во Ландо Норис се ера. Да, приклучува, се приклучува, се Така и Зак кажа, така да. И А и так- многу интересно ми е, имам пријател, онака не знам дали до мене нешто, ама мислам дека многу Зак Браун е порадувал се Норис кој ќе победи, отколку Пиастри кој ќе победи. Па, Ги обидам секогаш многу Да. се дери, се радува сколка ги гушка сите. Да, да. А ова пример 3 победи со ред имаше Пиастри, ништо, нигде не се радуваше толку многу. Те гледа Си дека има има, издеа да. Милен. Ми онака, мислам Милениче. дека Ја знам дека му е. тоа е е пошто факт, го тоа е кажа факт. то Ландо Норис ери се мора да Да, се тера. Говорим на да Ландор, Норис. поминавме Може да вика си го Верстапен, прави. Хамилтон ера, вика сега е. А и Окей. кој што рече патекава му дава многу за само доверба плюс, пошто е Монако престиж Да. пак. Сепак Ело, еве таа тројна круна е Да. во моторспортот да. и мислам дека сега од Шпанија ќе гледаме баш пропер title fight, односно шампионска битка Да. до крај. Еве Мекларен си се зациментира како најуспешниот тим нели во Монако. Еве нема е победено тука 18 години, мислам, или 17 од 2008 година, така да, али сепак има најмногу победи. Тука завршиме еве за Мекларен си ода пак со најмногу поени нормално како секој викенд. Тим кој што си замина со 0 поени, а редовно освојува поени онака се Мерцедес. Викенд за заборавање баш делува и како тото да заборави нешто викенд да панака. Човеков имаше многу чудно изјава што ја лично не му верувам дека ја мисли така. Адри, добар си. Дефинитивно. Да знаеме дали ја продолжуваме или не. Одиме. Одиме дајле. Значи тото во изјави дека човеков на 60-ти круг му текнало дека треба да направи 2 пит стопа. Нема шанс. Ја Не. кажав, мислам дека Ја тоа мислам му е дека како трола. изговор, али Трола. ете. Стварно викенд за заборавање за Мерцедес, баш буквално еве тото веќе си внесува дека треба да се заборава изда викендов. 0 поени за него, Антонели нели имаше инцидент во првиот дел од квалификациите, Да. а Џорџ Расел моторумат каже едноставно пред да постави круг во вториот дел, така да Некако проблеми моторов на Мерцедес кој да функционира само кај Вилијамс и кај Мекларен. Пошто и Може на се Астон Мартин да. му откажа моторот. Не вели два пати. Уствари Астон Да. Мартин Мерцедес мотори користи, да. Да. Мгм. И на Мерцедес. Мерцедес му откажа и Да. буквално сега да сега главните Мекларен и ви Лош Вилијамс викенд да сепак се- за Мерцедес, може да се каже, еве веќе 2 викенди Како не? со ред без темпо, еве ај во Имола нема тркачко темпо, а до душа па сега во Монако не ни има прилика да покажа, знаеш, дали во Q3 може да бидат конкурентни. Така да останува да видиме дали може ова промена на предно крило. Дури зборам за тоа нормално, имаме прашање од Ивановски точка Д. Дали со промени на предно крило Мерцедес стана четврта сила во шампионатот. Оти
се шира шпекулација дека уште од Имола тие прават подесувања за промени што треба да се направени за во Шпанија. Да прават транзиција. И да, дали уште од сега го чувствува влијанието на тие промени. Но тие има најфлексибилно предно крило од сите тимови. Па овие две трки да. Може И кажува мислам дека дека се влија таму. и таа промена, Да. пошто чим се шпекулира, а и еве да речем шпекулациите да се лажни, ама се гледа тоа дека е така. Да. Се сеќава на отсуство на перформанс. темпо, да речеме, да. И мислам дека кој што нели кажав на претходните емисии, затоа и го отпишав Расел од ова тајтл, Да. од ова шампионска битка. ја Мислам споследна не го дека е отпишав многу далеку, И ова беше сега до капак беше ова мислам. не Да, ова дека е беше скроз далеку капак. многу, ама пак Не е Пак ги далеко во гледам. поени, ама едноставно тоа е Пак ги темпо гледам ако тие се Кога Вистина. победа може ќе види. А што мислите, еве се четврта си моментално Мерцедес? да. Да. Може и секако. да се некој Овие зад два вас. викенди дефинитивно се четврта сила. Да, Иако во Имола, нели, Шарл и Луис беа надвор од Да. Q3, нели. Ма сепак во Испанија трката во го Q2. предицера. Добар рекавери на трката. Значи Да. на тркачко темпо мислам дека се четврта. Делува Па како и да со му се- Вилијамс дури може Да, да тоа ти се на викав. некој си. Еве две трки се Слично завршуваат темпо може пред да нив. има. Мислам затоа велам, значи Да. ги подредувам Мекларен, Red Bull, тоест Макс, Ферари, Мерцедес, па Вилијамс и така дајќи. Дај Боже Шпанија да биде поблиско, ама еве делува како проблеми на Мерцедес да му си има вратено и Пак со никој гуми тоа бе уште- пример, не само со Уште флексибилност, ништо ама не и може да го знае. Али конкретно Ма. тркава за нив, мислам, кој што каже и Џорџ Расел сам, нашава трка се зафркна во квалификациите. да. И толку буквално. А и самите на интересен момент нели за Џорџ Расел кога пратица Албон надворот патаката и беше само ко нека ми да казна да не можам да возам за него цела Добра трка. идејата, ама Ја мислам дека И малку ја. се зафркна што се издаде сам дека намерно тоа го направил. Можел да го направи како сакав да избегнам само контакт и морав така да опретицам, Ама па се може ќе му гледа. даја поблага казна. Ама се гледа тоа Тој се дека гледа, е намерно. ама и се гледаше дека беше многу не. Со сакаше да помни тука. Не знам, беше може да онака се погрешка. излечиш Ти не како можеш да помниш погрешка онака имаш направено погрешка. дека локап може да направиш нешто вално. Ма се гледа. Знаеш Ако како правиш се локап, гледа се дека гледа е локапот. намерно, че човекот Да, Хени проба беше да ја врати по позицијата замина само, а и Да. Не види, сакам да кажам сигурно не му помогна тоа што си призна буквално. Да, Така, да, Че ја земам казна, вика, нека ми Може да би, да. казна. Тој очекуваш сигурно 5 секунди или 10 и тој е секунди земено казна. во и сигурно Ама му како дадоа фактор. едно од најлошите казни, најнауше може онака да влезиш во питбокс, ама да не замениш гуми, само да помениш низ Да, пит лейн. drive-thru. Така да тешка казна за Мерцедесите. Лошо. Сега почнува еве Red Bull и Ferrari се доближува многу. Сите три тима се во разлика од 5 поени, така да се згуснува биткава за втора позиција во Тоа е чудно шампионатот. што буквално Макс сам е тука, сам нема Да, сам ги крепи. 7 поени има само Јуки Цунода, тој ги има И 136. замисли поени, да, Мерцедес, се тука има и двајца што се конкурираат цело време на поени, сепак Антонели е појак од Јуки Цунода. Да. А Ферари мислам дека по Шпанија ќе биде втори. Така да. Искрено. Па интересно за некој- Ферари без да дисквалификација тие во моментов втори ќе беа. Да, Уште во да. дава трка ќе беа втори, ама ете пред да премине Ферари да ги кажеме Red Bull, Verstappen тимов да го опфатиме малку, пробаја некоја чудна алтернативна стратегија малку кој да се коцкаја на црвено знаме или безбедносно возило на крајот, нели нормално. Тој беше два пати беше во последните што замени гуми, онака секош нели Пиастри, Норис и Леклер има ја влезено веќе. Така да не му се исплати, никош не добивме ни безбедносно ни црвено знаме, ама вредеше да се проба. Беше или прва позиција или четврта. Посебно кој ќе се Така, во да. Шарл, ја и Ландо и Да. да сум Верстапен ќе останам до крај, ти знаеме тие дека може да направи нешто такво онака. Пробуваше и некако да го закочи, да го спори Норис за Да. да може би Леклер да проба нешто да направи, дали Нема се каде тоа. кладеше на инцидент меѓу нив двајца, не може да знаеме. И да пробаше секако ќе имаш инцидент тоа. Сигурно. Да. Немаше. Искрено очекував, мислев дека Леклер ќе проба, реално онака многу беше Ма близко пара, и ми сигурно. делуваше ко онака да, Да, знаеш, не е А убаво цело да време возиш, а Леклер имаш коментираше темпо. прави грешки, Да. добро, ама прави грешки, ама не можеш да помниш. Па не можеш, тоа е проблемот со онако. Имаме прашање од Pokes for Life, Outer Banks reference малце. Зошто Верстапен направи питстоп во последен круг? Изгледа немате прочитано дека сега моравме мораја да направат два задолжителни питстопа, значи замисли онака си гледаш и си викаш Верстапен ќе победи, го гледаш влегува во питбокс, Да, се да, чудиш да. зашто има влезено. Не, за жал мораше да направат два питстопи и тие Тоа Red ќе Bull прави одлучија го да за овој чекаат до викенд. последниот круг.
да чекаат црвено знаме или безбедносно возило, така да не се случи и Верстапен на 70 круг нели влезе. Иста стратегија направи со Юки Цунода, чака до предпоследниот круг со Юки, ама за него не испадна. Така да во глобала онака ништо посебно викенд за Red Bull, ама мислам дека Верстапен малку е жив на тркавот и го доближи Норис до Леклер, ако ништо друго, па и Пиастри на крајот на елито се доближи, ама не му успеј. Дали мисле дека може Верстапен ако го питне онма после Пиастри во еден од двата питстопи да има поблиска борба меѓу нив, онака дали мисли дека имаше разлика? Ма нема битки тука кај нив. Не Да, битки бе. туку, да влезеш и да излезеш пред Пиастри. Еден круг. Не знам. Например, ти еднаш направи Не, да. овој Мекларен со Пиастри спор питстоп, онака 3 нешто секунди, а А Верстапен беше блиску до него, така да не знам дали има Red Bull има едно време 19 секунди разлика точно до Пиастри, а толку е просечна во губито кога ќе влезеш во питстоп, така да можеби и тука има малце Red Bull промашај, али ете не е некој лош резултат, четврта позиција, 12 поени, не е лошо за Верстапен. Сепак сега собира поени, нели чакаме Шпанија да видиме дали ќе ги Ајде, доближа да. до Мекларен. Да. Друг тим што чека да се доближа до Мекларен се Ферари нормално. Еве, овој викенд малку Леклер покажа зачудувачки за сите, искрено ја не очекував дека имаше шанса да се бори за пол и за победа. Али еве да започнеме темава со прашање од Стив Стивовски, дали мислите дека Леклер имаше некоја шанса за победа? Имаш како немаш. Да беше Мислам, на пол, да. Да, на пол ако беше Многу тоа, јасно, не е многу криво искрено за него. Очекував баш да ја по првите 3 тренинг, првиот, втори, третиот тренинг, очекував да ја тепа трката. Очекував да се квалификува на пол. Дури првично сакав да ги пишам како пол вин. Имав Сите некоја сакаш претензија. Адриан, Адриан, да, сега ще- Не, стварно, значи јас Норис во заграва Ферари, во заграва Верстапен. Да знаеме. Ферари очекувам да изненада и после тоа се думав пак ми е таа замисла дека до Шпанија се Мекларен и Макс, понатаму ќе видиме, може да е и само Макс. Ништо чудно. Дај Боже. Али колку и тој и да не е среќен со второто место, пошто имаше шанси да тепа, сега ја мислам дека по лош старт на оваа сезона Ова е мој најдобар резултат него. треба да Да. има надеж дека Ферари веќе се подобрува, а и Барем за што сега. гледавме, нели, клучното за нив беше тоа што вратија некој, пример, задното крило го вратија од лани. Да. Ланскиот болит и тому помогнете на некој начин. Нека го врата цел болит од така да. 2004, ајде. Кажав мени, јас И- кажав исто, кажав Лански болит е 200 пати подобар од овој, само Дали може би ова до тоа, дали не И знам. И ако- Фред Сигурно има Васер ефект. кажа, Сигурно има ефект. Фред Васер кажа, вика, ние криво што направивме таков експеримент. Да, кажа дека му Да, е да, изјава. да, изјава имаше како дека му е криво, дека не знам. Значи Мартин стварно добија изјава, кажа ти тоа за дека Ферари стварно сгреши, јаве на Треба крајот да така пуштам CV испаѓа. изљаво за во Ферари. Прати. Ќе не те бива за инженер. дефинитивно му е грешка сега, само пакете Шпанија и новите Да. регулации се за нив. Одскочната даска, лани беа ете Киксон Ивен, нели, од надградбите во Велика Британија ги стави во Шпанија Да. и тоа беше за нив кик. Се годинава, очекувам да биде за нив пресврто, ама на убо. Антикикс. Антикик, за би уствари баш тој мув, тој чекор за Мгм. да се борат со Мекларен, пошто кој што кажав, само тој тим има двајца возачи што може да се бора со Мекларен. Да. Значи двајца. Конкретно еве, за овој викенд Леклер стварно мислам дека имаше шанса, како што кажа и ти преđe најбрз на сите тренинзи, доста конкурентни на квалификациите, нормално, мате мислам дека Мекларен едноставно има подобра стратегија на квалификациите. Леклер имаше дефинитивно шанса, али се разбира Да, беше таа брзина, тој тоа се беше знае дека ја максимум. изгуби после квалификациите. Да. Беше многу разочаран, кога мислам дека го немам видено. Посебно, Разочаран да. јавно. Мислам никош ова беше стварно најногу разочаран. Дали сакаше толку дома да победи. Тој кажа пред да дојдам во викендов ќе бев задоволен да сум во топ 10. А сега е разочаран со втора позиција, така да. Да, е- имаше, нели, кажа демек нашиот болит е многу Да, спор во Да, имавме спори објавено кривини. стварно, Не е, Ами дека ете, не сепак е помогна. добар болидот во спори кривини. да.
И на крајот гледаш А и стварно беа спори во спори кај ни видов, панак имаш статистика, беше Леклер најбрз во онака да речем измеѓу medium speed да речем Да. кривини, на high speed кривини најбрз исто така, на правци најбрз, а шести најбрз во спори кривини. Тоа се Така Па, да, тоа порече не, го ама- наместија за да спори тој кривини. сам рече Тоа е тоа. као нашите шанси се мали во за да видиме во топ 3 па камоли да е да, тепа така тркаат. стварно изненади. А на крајот ете таа некој тој шмек дека е дома, мислам дека им влијаеше на неговиот настап. А и Треба е да стварно е добар во Монако презадоволен. во претходни години. како има И не, доби нели да кажам, возач на денот доби. Шо му е гајле него се тоа Да, нека возач се на Да, денот. ама не ете е. нешто е пак мотив дека стварно функционира веќе како тим. Да. Се надевам дека ете од Шпанија ќе ги гледаме горе, пак Да. ни треба тие да се горе на врвот двајцата со Интересно беше Хамилтон. реакцијата, ама дур чекаше Ландо да заврши кругот на радио Леклер. А, да, За- да, за да. пол, Ме прашуваше дали се подобро. No, вика, no, вика, Да. чекај Шарл, вика, чекај, и вика, Питу, вика. Знаеше дека тоа, ако Да, не си на да. пол позиција, многу одма ти се смелува шанси да победа. Да. Имаме уште едно прашање, Мартин, многу ме интересира ти што мислиш за ова? Од Аризановиќ 77. Поздрав. Дали мислите дека има некаква надеж Ферари да се вратат во шампионатите? Конкретно кај возачи, на пример. Дали мислите дека Леклер, се махте Хамилтон? сещаш. Ама, Види, Не една верувам. третина сме само поминати од сезона, а уште има ама за сега е 16 првите три трки. позиции зема сега како што се вика, значи Ландо, Оскар, Макс, Макс. тие се Мислиш дека нема, значи, најдобро некаква надеж, немаш ти? уште не имам за сега не, ова е дури и касно. Не е толку касно, ама пак многу поени треба да се недоградат за да се стасе тие, а Ландо, ови Мекларен и Верстапен уште од нагоре, така да. Да, сега мислам дека во шампионатот тешко. Океј. Истото ја го мислам, тие можат да се врата се- во борба, Да. значи за трките. Да, Али шампионатот е малку Шампионатот е out of hands. веќе стварно треба Мислам, нешто со Мекларен да шампион- се дешава. Шампионатот за тимови е дефинитивно Тоа е завршен. според завршен, да, мене. затоа конкретно рекол кај Па и возачи. Конструктори скоро веќе само Во- ако гледаме Па за така. тоа вика. Во возачи, па да, Да, тоа викаше да. А во возачи пак не, ете тој тренд беше од лани, видовме дека таа голема разлика, голема, не беше баш голема, 53 поени беше измеѓу Ландо и Макс, Да. ама Макс беше цело време тука не Во беше. контрола беше. Па истото ќе биде и сега. Хекларен сигурно нема да падна петти најдобар Да. тим, ќе падна втор. И мислам дека почетокот е многу битен, ете. Да, и крајот може би е најбитен, ама почетокот на Ферари беше прелош. Ужасен беше, нема Да. А и Много дисквалификација поени, во да. Кина. дисквалификација тоа без беше- поени. Да. Кога имаш еден таков викенд без поени, Стварно. тоа е едноставно лошо. Да. Така да значи во борба значи за трки да ги зема ќе се врата. Конкретно за шампионатот мислам дека подобро е да се фокусира на 2026-та. Пак барем 80% фокус да му биде за таму. Овие 20% да му биде конкретно за ова вторава третина, нели одиме во Монца, така да Монца барем да му даете На која победа? уште една нели лани Може. по победија и годинава да тепа и да биде барем ете Има тој доста успех за стази кај што еве ќе посочиме прво Шарл дека е добар. Разбираш, во Монца ете стварно ќе биде интересно пак како може да го повтори Многу нешто. е пак сигурно нема толку Мекларен да падне. Ја би сакал пак да се врата и Пак и, исто така и му е да доста има борба стаза на измеѓу Леклер, така да. Ландо, Оскар, Макс и Шарл. Пошто Луис уште не го гледам Тука е секој што тука. како главен конкурент. Еве, па и да беа најдобри, искрено не мислам дека го годинава можеше че може Луис да му парира на овие на четврто Не е толку назад да Тие речеш се Хамилтон, во ама најдобра пак форма што ќе биде во е живот. пак е назад, така да. Не е назад, ама не е константен, пак Ема, не тоа е е, уште таков едно е- со не е уште едно со да, болидот. со болидот не. И тоа е И со тимо прво уште. Прашање многу Па и ќе со се тимот, одговори да. за ова конкретно за некаква надеж дали Ферари има се врата, ќе се одговори мислам одма уште во Шпанија и сите мислам дека ќе знае нивните навигачи а и Претпоставувам. својот Видиме тим. како е Шпанија. Тоа сите чека, особено Ферари, мислам дека тие најмногу се оптимистични за ова, така да видиме, еве, ја може би ја не never би се say never. откажал уште од сезона, на пример да Да, навијам не, за не. Ама Леклер и не за ите Хамилтон. сега затоа ја уште би се надевал. 80%
убо е да се фокусира Не, на тоа две цел, нешта. ама е скоро цел. Сега ги Така помнам е. главите може и со лаги, ама јас уште би се настварно 8 трки се малци, Да, имаш да. уште 16, значи имаш уште трки појче, колку што поминале, ме Пак сеќаш? мене ми е тренд на Williams, значи да одиме на долгорочен успех. Значи спрема мене тоа е боле така отколку да одиш на, мислам, годинава, затоа пак би ги распоредил 20% на 2025-та, такозвано да ги вратиме значи неколку компоненти од 2024-та, што мислам дека се успешни, и 80% се фокусираме на 2026-та, за да направиме успешен болид Да. и да му дајме на двајцава конкурентен болид од старта, не од Шпанија, пример, велим. Тоа е тоа. Пошто првава третина Мекларен многу замина. Вторава третина па и еве нека не оди многу, ама пак многу се веќе напред и тоа е проблем. Сигурно нема толку да падна. Значи не е то мала промена, ама не може таа мала промена да ги закочи да падна шести. Ќе биде трети, пример, вели. Окей. Крат Зато- коментар еве и за Хамилтон, да не го заборавиме, сега да не правиме мует само за Леклер, човеко. Имаше солиден викенд во глобала, ете се квалификуваше четврт нормално, ама доби казна од 3 позиции Што поради Рикардо засметување на И го Верстапен. зафрк на викендов. Да, да. Рикардо, не Мислам знам, јас дека- стварно како немаш како инженер, вака немаш информација, гледаш дека еве Ал колку ме ако збуни е брат дали на Рикардо брз круг или покажа- не, да не можеш ти да му речеш на брз круг е. А не, успорува. И се помрднува нормално Хамилтон. Да. Сега кажи одлучи Не, не. или на брз или не е на брз. Да. Пак мислам дека стои на моето комуникацијата, дека му е лоша Да, и ич нема нема хемија тие некако. хемија, да. Не, може и тоа. Ја мислам дека повеќе до Рикардо. Не, Не, Рикардо Нормално беше се долго буни, време. многу се буни Рикардо некој. Мене Хамилтон ми делува на многу лесен човек, онака да може да се зборувам, адаптираш, да да. се адаптирам, да се прилагодам, онака без никако потребни информации, стварно Да. онака. не реагира никош лошо на радио, Хамилтон не се Нема дерува. хемија, да. не. Ич нема Те хемија. прашува колку е, дали сум една минута позади, тој и тој ми кажува гапи помеѓу Леклер, Пиастри, Верстапен. Макс. Не ме интересира, му вика, ми интересира дали сум една минута назад, не ми Да. треба другото. А и на крајот нели му Да, правеше вика. муабет така да може Ја ништо. може Ништо чудно да има промена после Шпанија или пред Шпанија, така. Нема да ме зачуди мене искрено. Како Вака промена, сигурно- не може со во инжен, не може да го промена, мислам. Тркачкиот инженер, Не? па мислам нека тие се двајцата, нели, мислам Шарл го промени, нели, Брайан Боци, ама Да. тоа е небитно. Тоа е повеќе во дали тимот ќе се реши на таков Ако биде дека не Ама одговара, мислам еве дека пример го не, кажеше Хамилтон вика, можеше четврт да биде пример. Стварно, не, да. ја мислам дека само треба да поработа на комуникација и на тие те состаноци после трка. Може би, не знам, да пија кафе заедно. Саубер стратегија. Ништо чудно. Да. Не, Сабе, али во таа смисла ми е цел муабет, значи да комуникацијата е кај нив пак клучна. Со тек на време ќе ја подобрува, ако не бива веќе сега стварно до крајов на цела сезона, окей, нека промена, ама пак тоа е пак наново учење, наново со друг, со трет. Пак уште има време, треба да се Да. навикна само на измеѓу пак Луис не е баш толку лесен возач за комуницираш. Во смисла Мене ми делува дека- во смисла не барам многу Не го Шампионе! знам, не го знам Не, лично, да, ама не, шампион е Нормално го пак. знаеме да. никој лично, ама тоа што гледаме не изгледа, не бара толку информации, бара тоа што ќе му кажеш, да му би кажал, не да му кажеш нешто сосема друга информација. Не сакам лека многу не да се му нервираш. тупиш, Нервираш, сака. да, многу си нервира. Не сакам Адриан многу да ми му тупиш. Не сакам многу да му тупиш. Тоа е Да, работа. па Значи тоа- пример тоа е. со Те прашува тоа го бара и тоа. нели во Мерцедес со овој со Питер Тоа е со Боно. Боно е веќе гол. Беше симпл, едноставно. Знае Боно како треба, што треба. Види, да- тоа Колку си се прави 2 плюс 2, годините. 4. Тоа е. Тоа беше томуавет. А не не, тоа си праја, да, колку се да. ма не, смисла тоа беше разбирам, беше разбирам. симпл, а овде кој што кажа Мартин, тој го прашувено, овој му е тупи. Да. Кажи ми само Тоа тоа што сакам да троши знам. буквално зборој не треш. Не ми Сигурно интересира возачи друго. сака баш што може помалку да ги слуша онака инженери, нешто сигурно му смета сега. Многу што се долго, фокусираш на да, трка. Особено во А тебе да ти Монако, кажува пола објаснува. трка, ти објаснува разлика меѓу Пиастри и Верстапен. Не, А ти стварно не си ни многу во трка долго. со нив? И еве заприметете на радио дека многу му се долги пораки на Рикардо. Да.
Дали најмногу ни ги покажува нивните, па сега малку да му прават Такви се таква и во спотлајт да и глава. Италијанците нака зборува нешто. Треба да му И најда после- некој британец на Хамилтон да се погаѓа малку. Да видим. Боно, ајде Се дојди. Нема шанси. Нема да дојди, Боно. нема. Си Тој има каже Само дека сами. Мерцедес не му дозволува, така? Некако Има Ама да, си на и договор со Мерцедес. Договор е да. сега, ама и Живот е плюс не му таму. одговара заради ата и фамилиарно си е. Да, Да се Bonington. преселува во Италија. Да. Океј, пред да преминеме аве на нашиот омилен тим на како спонзор вака, како подкаст омилен тим Williams, значи нормално еве осваја сега поени, да направиме една кратка пауза да посветиме време и внимание на нашите поддржувачи, спонзори, како и да е, без нив ова нормално немаше би возможно, ние сме многу благодарни. Како знак за нашата благодарност премивме промо видеа, така да еве додека правиме пауза, погледнете ги, се надевам ќе уживате. БРБ. Доколку сакате свежа и крцкава фризура, упатете се во населба Точила, крши студентскиот дом Орде Чопела. Седнете, уживајте во одлична атмосфера. Навалете ја вашата глава и оставете го човекот да прави магија. Но закажувајте си термин со време, бидејќи ваква професионалност секој бара. Една голема благодарност до нашиот близок пријател Секо да Барбер. Доколку сакате да уживате во убаво утринско кафе, да разбиете монотонија и да уживате во убавините на Формула 1 надвор од вашиот дом во убав амбиент, тука е Кафе База, кој се наоѓа во населба Типски во Прилеп. Точната локација ја имате во описот на видеото. А сето ова што го гледате тука, ова прекрасно студио, опремата што ја користиме и квалитетот што го нудиме, е поддржано од Fun Production by Оливер Ангелески. Тој се наоѓа во бизнис центарот во Прилеп, на првиот спрат. Со Fun, сите најдарги моменти од вашиот живот ќе бидат отсликани во еден концизен и неверојатен албум, каде ќе се навраќате на вашите најдобри моменти и ќе ги споделувате вашите приказни до најблиските. Фино, уредно и неповторливо. Само со Fun. Се враќаваме како што кажав, еве да зборниме малку за да се вратиме на трка, да се вратиме на омилениот тим на нашиот подкаст, одиме за Вилијамс, треба да ги закачиме, ја мислам овде негде вака на зидов да му Имаш спечатено нешто, требаше нешто да, некој постер. некој вакш, или нешто. некој марч нешто да купиме Ништо што можеш, мисли. ајде. Немам имаш- уште разгледано. Ајде нешто. финансии за Интересно. Вилијамс да купиме марч, многу му се скапи. Стварно не, Не, скапи се сите. Треба марчи, да не е ја тоа. чекам од странство, од Англија имам Да. блуза, ама Значи ќе стасува. не Значи, ми имаме порачано, нова- ама сум во план да ја земам, чекам да видам како ќе оди ова пренесу да како ќе ја пренесам овде, Да, без да платам 100 евра плюс. Тоа е, да. Да си ја платам колку што е и да си ја земам пример плюс нешто да доплатам плюс 20 евра, не плюс 100. Да, да. Ај знам како ќе биде. Гледај да не даваш многу пари сам. Поени осваев тебе Адриан и Sainz и Албон, уба стратегија, нешто како Racing Bull слично што направија така да уба Па тимска не тактика, Албон дури слично многу на ги Racing закочи. Bulls, Пошто овде двајцата мораше да чува. А Овде вамо добро, беше прво Sainz само- чуваше, Оќе па работа сега имаше, Албон, да. да. Само Оќе Williams. работа има Вилијамс. Не, јас не сум задоволен од викендов. Мислам јасно дека не треба да сме задоволни, Стандардите сега ви се кренаа многу. ма нема тоа е факт дека сме А и реално имавте брзина. Имавте брзина на тренизиве, но време беше Албон меѓу првите 5 онака цело време. круго од Q2 беше доволен за 6 Да. на Q3. Така да треба да се сме повторува не добрите за- кругови. треба Ако се добри, Не, појчето беше во таете тие се уште не му е најден трикос од C6 гумите, не може да ги Да. совлада доволно. па и Да ја то- најде температура- таа- проблем кон температурите Red Bull. не е, тоа беше Таа проблем правилна Sainz, температура не истото. И ете пак Монако имаш на стаза болиди, гужва ти смета, дефинитивно многу. дури Sainz кажа вика дај Боже војнина да направат групи. Во Формула 2 има групи. Прво се квалификува едната група, после другата група и сите времења ги комбинира воедно за да Па и одреда кој е. знаеш дека интересна идеја за Монако, ама само за Монако. Сам Па таму е само таму, значи Така прво да се прави да се возат. комбинира, Да, да се да да се ги дела комбинира во од групи. сите, да се направи едно добро време
Ама види, и убаво е многу е битно за Монако тоа што треба во правилни моменти, кој е најбитно, односно во последниот дел нели од квалификациите, да Дефинитивно. под најголем притисок, кој че да поставиш на Да. брзиот круг. Да, Тоа е за мене да, тоа што добра, го прави интересна многу идеја, интересно. Ова е интересна Тоа е. идеја за само Монако. Саинц го Баш кажа би- како би идеја го- дека би сакал да се винина да го така да тера за пошто има многу на патека нели. Ете ви видовме дека си смета. Пошто Да. те болидите се Стварно многу големи се полиците, значи што најстрашно нешто. не огромни можеш. за патеката и тоа е тоа. Конкретно да, Викендов него искористија по потенцијало целосно и сметам дека иако треба сме да се среќни за поените, пак секој поен е битен, али пак Racing Bull со своја појче, Хас со свој појче. И Ајде да минатите две трки бевте 2 соред 5 позиции. А, во така да. не Шпанија, велам не, ама ама не. можеше и ова трка да сме шести. Пример Албон. Можеше Саинц да е во може ја комотно кај што заврши Racing Bulls може да биде Има Албон и смисла за Саинц. тука, да. По квалификациите не, ама пред И- тоа ако убо изведе Значи, не ја зборувам брзи кругови на на квалификациите. квалификациите да беа 6 и Да. 8. Трката не. Трката иако Да. Оба има ја има брзина, има ја брзина, ама не беа пак притисување Немаше да се толку тие. она да има активност на стаза, цело време се чува едниот по Дури другиот. сам Джеймс кажа, Покрива. вика неичиме да се тркаме вака, ама тоа е, таква е патеката, мораме да мислиме на се најдо. Дури Дури мора да се мислам дека Мерцедес пака би го сакале Джеймс назад во ваква трка фали. како главен стратегист порано Дефинитивно. на време. Ај му се извини, мислам Джеймс на Да. на тимов на Мерцедес, онака му малце. Па нели тото имаш Power изјава slug. дека му пишал Ги знае, јас. Джеймс дека као му Знае кој е пишал, главен. I'm sorry. Да. I'm sorry. Па не, тие се добри пријатели, значи. Како не? Работа патеа заедно Да. во едно. Абе тото го заборал пит стоп најдоминантните- да направи, не му е крив ни Джеймс ни никој Мислам реално. Па дека тоа да ти сега викам го заборане. тука, може би Мерцедес сакале, би Да сакале се да го изва има малку, Джеймс Ваулс како главен стратегист човек што па мислам дека и на оваа трка има нешто смислено тој за ваква стратегија ако си имаме стратегист. Вилијамс не знам точно кој е некако Пол се вика небитно. Али Па ја и мислам дека и го слушнав нели имаше проблеми со преносот на почетокот на Арена 7 требаше да гледаме, ја немам Арена 7 така да го гледав на стрим Во Македонија, кој што знам дека нема Да, многу мали. ниту еден оператор Да, и нема ја така другите мислам. арени. Сите се до Да. Арена до 5. 5, да и Да. и Арена- премиумите. Гледав Должиш на 20 лапса. Види, јас си гледав на Sky Sports, тие Да, нели да, има гледавме онака стримови. со нели прасо еден од тимските директори, секојаш има онака Да, да, интервју да. му прас редовно. Да, да, да. И баш пред да смена му прави на Джеймс Ваулс интервју и го праша ја онака демек како ви оди за сега со стратегијава, а тоа беше баш Лиам Лосон кој ги успоруваше сите. И човеков беше ко ние не ни оди по план, ама еве гледаме дека Racing Bulls прават наиш вака успорува со едниот возач, така ние можеби ќе имплементираме истата стратегија. Така да еве можеби од тогаш си има одлучено и дали Джеймс, дали тие позади него, веќе- ама дефинитивно беше правилна одлука. Па се види дека Лосон ги чува и немаше шанси никакви за други поени. И ете не спаси можеби то Алфонсо што се Да. откажа од трката за да освоиме 3 поени, инаку че имавме 1. Тоа Албон че беше 10. Само Асаинц немаше да влези во поени. Да. Така да поглавно лош викенд и се надевам дека Шпанија пак се шпекулира дека овие промени на флексибилноста ќе ги скрати и Вилијамс, а Да. и по изјавата на Джеймс кој да кажа дека Скептичен понатаму малце. да, така скептик. Али да видиме пак нашата цел е нашата која да сум дел од тимов. Па си Целта на Вилијамс е да биде петти и се надевам дека ќе стана петти. Да. Тим што почна да ако е тата Адриан за Вилијамс. Па да, тоа е тоа. Тим И што нешто што добро го приметиве, веќе ете почнува да функционира како тим. Ете и Саинц овај пат се согласи да се го согласи остави. на значи А тоа беше му да, се добро, пружи добро, прилика. она. Конечно веќе ете Саинц може Еми би ја треба да се сега гради да. едноставно. Тоа е најбитно. Сајнц Кај секојаш нови онака тимови. помага, да. Секојаш гледа да Добро помогне е, тимот. значи едно добро е од викендов е тоа што функционира како тим.
Да. Тоа е само добро. Па Да, да, си на помогне радио да ете- спокоени двајца. Да, на радио му рече секако вика она албум дека ќе Да. додржи позиција. И, а и Ќе без му разлика натаму кој дека ќе биде 9 или 10. Да, искрено, 9, ништо не 10, менува, еден па- поен Е, ова е различен. Што имаш тимска не знам работа. како напори така сметаш и для инженерот негов така не знам. Може би не знам, правеше албумот имаше напори и си посвежи мислеше гуми. дека е само чистера така напад, Да. да рече секако вика ќе го вратам. Да, а, не се сега е- без да. стресови. Сега е ова тимска работа, пак не се бора за шампионат, не е битно. Тоа е може дали би ќе- чисто како за да не се изнервира Да, албум, да, пример, да, да рече не. сега го пушти, Не, сега сум 10, знаеш, Не нема. е таков нема Пак сайнс. мораше Не, ете не да му мислам ни таков врати, сенс да му да врати направиш така. за во Мајами, ете што контакт. Демек, не знам. да. Али небитно се пак добра како тим функционираме супер. Супер. Шпанија, стан. Прав Има пат што сте. Да. Да, дефинитивно. Океј. 2027. Да. Тим што еве според тебе малку ве подстаса не е ништо страшно, неколку поени само се Хас, со поените на Стеван Окон. Се разбира, 7 позиција, одличен резултат за него. Оливер Берман уште самиот почеток на Да, викендот му знаеме заврши дека 10 позиции казна кој имаш едноставно Во тоа, Монако не знам. посебно е. На пол треба да си за да извеш поени од таква казна, така да Стварно. ете. Па и на лоша- пол да си не можеш. 10 тичете, 10, не да. 11 тичете турни, пак треба да се молиш на нешто друго, да. Нешто така. Алонсо ете че му се срушил на болидо и че си освоиш поени. Да. На тоа може да рачунаш секој дека на нешто на Алонсо Да. ќе му се случи за да не освои поени. Али ете Хас, шо далеку се пак од вас не е нешто многу. Хајлајт на викендот му е Естебан Окон и неговата 7 позиција, нели измеѓу нив пред нив за нив беа Racing Bulls, така да еве можеме да ги поминеме нив вака Овде заедно појчето за Хас беше работата што ете Окон има искуство многу на ова патека и може Да. би му е една од по-омилените и пошто сите знаеме нивната припрема за трка дека е многу подобра од квалификации, мислам дека овде појчето се спасија Окон ги спаси. Да. Да. На возачки скил отколку на додека Хас е Јак ти. добар тим Да. за да може, да, до да. добар во смисла дека се брзи. Види, тоа е ефектот на кој имаш, како што кажа, искусен возач. Еве, ќе те прашував зошто Оливер Берман разочаруван онака што ти беше инстинктов за да оставиш дека е нова или ја нешто Дебитант, дека... да. Дебитант. Аха, спори на квалификации. Очекував да ставам дебитант некој така. Стварно онака е. Да разочара. Не сакав пак да го пишувам кола Пинто во прогнози, очигледно ниту беше Че земеше поен сака. разочарување. Тоа чисто ти А конкретно Берман ете на некако почнува пак да забушава или Може би само од овде, ама не, мислам дека пак гледав Шпанија му некој е не дебитант бе да добар бирам, случај. не сакам Шпанија, ќе му Бортолето, prediction. Добра трка нека од Берман сигурно. За Берман? не сакав Да. Бортолето пошто вози Кик Саубер и Не може ти веќе и од овие дебитанти од Триве, Антонели, Исак и Берман го одбрав Берман. Валид. Океј. Racing Bulls еве освоја баш добри поени, мислам дека ја би рекол за нив најдобар викенд ова сезона како тим. Убедливо. Хаджар 6, Лосон 8, конечно еве не знам ни дали Цунода и Хаджар некој има освоено заедно поени, ама Не, а и ова е добар, ете, спомни фактот дека Да. 6 и 8 се најдобрите позиции завршени за нив како поединци, како возачи. како возач? Исак Најдобар ова му е резултат. најдобар пласман во Да. Формула 1 и нешто што ми е чудно дури најдобар пласман на Лиам Лосон му е 8. Во овие трки што Да. ги има во Зено Илани Да, и чудно Ламнани. дури вака буквално. Да, мислам дека 9 му беше Не ме Лани чуди нешто најдобар, така, така Лосон. да. Не, да, ама Не, е не ме чудно е чуди, тоа не дека нели Лосон беше во Red Bull едно друго малце. Од 20 тоа не се помрдна со Red Bull, така Да, е интересно. чудно е. Ја мислев че го кажуваш фактот дека Иса Хаджар сега има повеќе поени од Цунода И и тоа е Лосон заедно, а интересно. тие има двајцата возена во Red Bull, а и Цунода има нели Кој што неколку кажав, трки веќе во Хаджар. Хаджар главниот е најдобриот дебитант годинава. Барем во овие 8 трки. Не, ја не би аргументирал тука ништо искрено, се согласувам Иако стварно. Антонели сега да. вози побрз болид, Антонели прави многу грешки, а Хаджар прави Не многу, ама прави Па онака види, повеќе Па, од Хаджар. кој што кажав, знаеш, ова е за него сезона да учи за Да. Кими, нели? Да. А и да прави грешки не е толку битно, али конкретно дебитантите најстабилен ми е Исак. Да. Дефинитивно, искрено. Може. За Астон Мартин, ете конкретно. Ајде. На нив. Кажувај. Можеше кажеш? ова да биде за нив па и најдобар викенд. Имола А тој- требаше да тој- биде, требаше и овај, Тоа и али целевме со Адријане, пак тоа го кажував. моторо.
стварно беше Други имала работи. беа страшни. Да, во еден Очекувавме надград би имала. стварно, ете, ама никако Фернандо Ова е- беше, а и нели кажав и баш и во тој клип дека во Монако ако се квалификуваш во топ 10 и пак ако не освоиш поени, значи стварно е тука нешто со тим, Да, знаеш, не одговара, така да. никако. Сега знаеш не беше некоја грешка, ама моторот каже така да. Алонсо стварно жално 8 трки без поени. Стварно Уште е- понатаму се Буквално задлабочува еден од- сезонава лоша. Може и да се Unluckiest driver стварно е. тој Нема може и среќа да никако. се прашува дали време е да ставам крај на мојава Ако кариера. чека олку време веќе се мачи со сезонот и да не изврши 2026, барем еве сите надежи што ги има Астон Мартин и сите Да, пари, да средства, видиме. сето тоа. Адриан Ньюи нели се прв пат беше со тимов како Во нели Монако, прв да. пат како да речем нивни официјален член или дел од тимот, така да и тој изјави баш интересно на дека тој смета дека има најдобра фабрика Астон Мартин. Да. Најдобар воздушен тунел, најдобар се, најдобри алатки, така да коцки Па еве има се реда нормално. може би за Парите Ньюи се да Тие пари се вложени уште Лорен Строл, знаеш. одамна е градена таа Да. новата. да. Уште од времето на Сеп Фетел кој дојде во тимот и тој проект е граден околу значи околу Фетел, околу фабриката, се тоа е Мгм. градено, значи одамна. Штета што ете не е повеќе дел од тој тим, туку е Алонсо, али пак за мене Солзи како фан, плаче. како фан Да, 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 да. кажувам Да, бе, да. за Сеп, али жално стварно за него. Да, уште една прилика пропуштените за поени, две со ред, ако ништо друго барем гледаме дека има темпо да се квалификува во топ 10, ќе видиме во Шпанија малку, ја би рекол, ова е поразлична патека од Монако и од Шпанија е му Имола. е дома. Шпанија исто така му е дома. Еј, тоа ќе биде символично малце да ги освои првите поени во Шпанија. Дај Боже, така да, ја дај Боже, многу ајде ги се сакам, надеваме искрено. за Дури Па и и утре би се Pray да, for сега. Alonso момент. Отстапил. Стварно Pray for Alonso, онака хаштаг ќе треба да И- извајме. отстапил Албон Пишете и хаштаг Сайнс да Pray for освои Alonso. поени за Само. тој да освои барем на Во коментари барем Pray for трка Alonso. дома да ја освои. Албон нека отстапи Шпанција да си освои поени дома, ајде, Па, нека се ајде, порадува малце, Тај, нека па, има. ајде радо би. Ајде, искрено. кажи му на Албон. Тоа е Али- што го речи. Конкретно мене нешто што за Њуи имаше еден така стейтмент, вика Строл не е толку лош као underrated е. Строл, демека Не само не лош. знам Не, Андре. Не знам Деме- брат, сезонава Арен се да, да веќе биде. многу Стварно го зачудува. слабо го цена како возача, цело време беше тука и со Себастијан Фетел и со Фернандо. Да. Сега ова трка беше на 10-та позиција во Не знам дали е шампионатот, би така. Така Тоа е, нешто ама и барем- не. Не дека се страшни поени, ама местото Единствени значи, поени му ама- се на Астон Мартин, така Единствени да поени бе. му се. Не дека Алонсо е слаб, ама едноставно му се појави на Строл да капитализира Стварно, на онака, тие не. прилики Ја што ги има. ја пак мислам дека ако во нормални услови се окей, Строл не може да се конкурира со онив двајца. Со Себастијан и со Па никако. Ја мислам дека во нормални услови Строл не би останал ни во Формула 1 после Да. 2021, онака да речеме, тој Искрено. период веќе почна да опаѓа Тој е многу формата. просечен возач. Да. Не е некој си Некојаш за добар, отстапи. некојаш Калибар за нич нема шампион. константност, нич Нема, нема нема. константност. не Тоа е е кај калибар за проблемот. шампион, иако е во Формула 3 порано беше шампион со над 150 поени така. Да, нешто, да. Добра Со- джуниор кариера има Строл. Друго е, тоа Джуниор друго Коџеев. е во Кога стасеш до главните, друго. е. во пико еве и Тоа сега тоа е един небитни информации сега. Ај мислам дека не стварно многу Маđар имаше лоша пример кариера Да. во Да. помали, мислам Формула 2 беше лани втор, значи беше шампион. Да. Али конкретно му требаше поиќе време за да дојде до Ама Да, да, две гледаш, сезони му Кој ќе требаше. дојде Ама- до Формула 1 и си константен и си толку добар. Да. Многу Тука пати си треба- има тука случај на требаше во шампион од Формула Формула 2 да е слаб наредната викам. година во Формула 1. Па, така Е, да. ти Формула се 1, случи со кој ќе стасеш? Оли Берман. Да. Истото се деси. Значи пак е не е друго е Формула 1, друго е Формула 2 и 3. Нема некое влијание, мислам има, ама не е толкаво како пример на времето порано, ко Да. Да. секој барем по повеќето шампиони пеа во Формула 1. Мгм. Другович пример шампион не е во Формула 1. Тео Поршер е шампион не е во Да. во F1. Ма многу. Да. Треба некако Нигде да си при имаш се некое- шампион доби шанса не се покаже. да. Така И да тој Формула е шампион и тој. тој различни во категории. сите други ве мотоспорту е одличен, Формула не. Да. Во Формула 1 не е. И тоа е Да. пак ете тоа се докажува дека не е се така колку сакаш биди добар во другиве класи, ако не си во пико на моторспортот џаба. Така е, Адриан.
Да преминеме на за мене едно од најголемите разочарувања на овој викенд како тим Алпин. Па и Мислам најголемите. дека Најголемите. ја би ги ставил Јастон Мартин наднев искрено, тој мислам дека има можност за поени, а не освоја поени. Али Алпин да, како цел викенд многу лош му беше. Много Ја лош. очекував многу подобро, очекував Гаси да Нема се никаква конкурира за брзина, поени. не знам што е Да. што. Колапинто беше убедливо најслаб возач викенд. Да, а и многу Значи, сметаше пак на убедливо. патеки, онака, многу убедливо. возачи се нервираа со него. Значи гапо помеѓу Норис и Колапинто квалификацијата беше секунда и пол. Така да Да, може тој да беше сватиш последниот дека возач. стварно онака очајно беше, никакво темпо немаше ни Колапинто. Види, Гасли тие се- малце 20 подобро секунди и од пол Колапинто. окей, ама Абе, проблемов е тоа што општо беше те никаква секој брзина тренинг немаше. 20 Не беше. знам дали е окей секунди и пол Аби да си тоа ти назад, викам, па тоа е сепак. проблемот, ја тоа ви кажував уште кога донесе одлука дека не можеш ти да пикниш рандом сред сезона и да се надеваш ајде сега ќе биде брз колку Гасли или ќе го Добро. направи Болидов за да испаѓа нападне да дека е вози. Не може и грешка, да, така. испаѓа дека е грешка. Треба да му дадеш предсезонски тестирања, треба да му дадеш Но. време и тоа е сега. Че се со секоја ваква трка ќе му се гради притисок повеќе на Колапинто и гледам дека многу навивачи веќе почнува малку Да се да нервира. да му смета Колапинто на некој начин, но ти му смета на нивните омилени возачи. Нели многу од возачи Испадна оваа дека е да, грешка дека не се тоа трга од што патекава. Пријаторете се реши така, барем во овие две трки си испаѓа дека грешка можеби требаше да му остават време на Духан. Дефинитивно. Пошто Духан беше, пак не беше толку назад, правеше може Да. грешки, ама не беше толку назад. Али ајде пак јас давам шанса на Франко. Да, бе, да, веќе кому е дајна шансата, Што нека добија беше време. Дефинитивно. Тој е супер, значи возач можеби не е шампионски калибар, ама Мгм. за ова Формула 1 сметам дека и треба да ја добија шансата. Лани Дефинитивно. покажа дека е. Сега од Ама- овие две трки, пример ако извози уште и наредниве три трки Значи, како немал, овие две, ја не мислам дека ќе го задржи. Немал до крај на никогаш, сезоната. ете, кој што рече, пред сезонски тестирања, немал толку време да се навикни со Беше Болидо. на краток И тоа е тест. фактор, ама тоа е Проблемот е фактор тоа за што тимо. Духан имаше такви работи, ама не се покажа доволно. Мгм. Колапинтон ги нема тие работи. И кој што рече, ставање на сред сезона. Очекувам дека тајте тоа зависи, пак тоа си го решава Бриаторе. Да видим ајде како ќе испадне пак. Дефинитивно. Иако ете јас сметав дека е добра одлука, може би спеѓа дека е лоша одлука и дека требало да го остават Духан до крај. Сепак Алпино времето не ќе е покаже. не е Вилијамс, Колапинто изгледа многу Тоа ти навигнат. викам, Да, да. и тоа е Преферира изгледа различно. Вилијамс со појче, не знам. Секош не уменува Ама тоа. добро со Вилијамсо имаше и FP1, значи онакви Тести, Тести, сам позеше тренинзи. во прв тренинг во Велика Да. Британија, се навикна на Болидо. Пак тие приватните тестови се со претходните болиди. да. А со овај болид прв пат позеше во Тоа Имало. тоа е не можеш да речеш ништо. така да ајде да видиме пак Шпанија некој. Може би ќе се врати, ама пак ќе биде на крајот дено со Пиер Гасли двајцата испадне од туку. Да. Зад него беше. И Пиер Гасли не е некој си ете. Гасли кој ќе му текне така некој ќе теглаш. Рандом можам да ги петти на пример Да, да се да, да. квалификува. Пет Ја свади, очекував може такво би. нешто од Штета. Алпино, ама ете не знам. Очекував Да. да има темпо во Монако. Како што кажав и преđe, ја мислам дека нивни најголем дефицит од останативе тимови му е погонската единица, значи нивниот мотор, нели, и се препродал Да, наредна со година во Рено. Мерцедес. Така да во Монако не ти е толку битно мотор, очекував да биде побрзи, ама Не. еве очигледно има и проблем со шасијата, така да тоа е Окон тоа. мислам дека најдобро му испадна него што си Да. замени од таков тим, пошто веќе Што го тој тим избркаа. станува токсична средина, Но кај што не се знае никој никој јади никој пија. Не се Да. знае кој е газда, кој е тимски директор, кој е шеф, Тоа е- кој кој е е ова, возач кој е не она. се знае. Буквално ништо не се Да. знае. Да. Тоа е лошо за таков тим и да просперира. Мислевме дека Red Bull се такви. Има конкуренција. Алпин се каде појче од нив. Тука се Па е. негде се бора за кој е потоксична Па атмосфера. Red Bull веќе и се посмирени се, не се толку токсик. Да, Веќе- од кога избркаа возачот по две трки и се смирија малце, сега се е смирено. Добро, да. Ајмо ќе го стацунува до краја на сезонава. Лоша, искрено, лоша трка. Да, лоша за Лош. Алпин, да преминеме еве на последните. Кафина што пија Кик Саубер и Кафе Саубер. може би единствениот возач Кафе нели Кафе Саубер. Кафе Саубер. Нов спонзор сега ќе има Нов Кафе спонзор. Саубер. Ами се кафе си да вика Кафе сега Саубер. нема кик. Веќе Кафе. се досади готово. од моментот. Го пишуваме сега така раздајте на Од сега профилот. Кафе Саубер. Еј, ајде, нека кафе биде. Саубер, може. Кафе Саубер.
Да. Кај некаквото живели. Штета за Бартолето, стварно Антонели направи успешен потег на Антонели, онака што траеше пола кривина, ali ете Антонели одма му врати го. Антонели пикна пак цит. со дете тие негови маневри продолжува. Јас си реков дали ќе Сака добијаме да учи. тркање во Монако, зам. Уште Уште направата беше кривина. само Бартолито во она. Да, дали Нема може ништо да Бартолето се- тука требаше да подзакочи малце, Не ама верувам. Немаше простор каде, немаше она и тоа. Бе, види, Ти изгубиш пробаја, позиција. дебитанти се, пробувајте, што да позиција, правите ама. друго. Дебитанти се, нека пробува, тоа е. Да бе, да. Нека се Да, трка тоа после, Тоа е не се крајни сакаат. целта. Сам Бартолето после. Болидо е тој, Максимум е тој, Бортолето пак Тие се мислам тие. дека имаше па добри квалификации, ете, за малку испадна. Да. Али сепак Хулкен беше подобрио. Влезе во Q2, Да, како 13 Па се нормално како квалификуваше. искусен треба е подобрен. Да. Пак Бортолето останува во некоја близина на Нико. И не е толку лош, значи пак Таков е Болидо, се не беше не може да ги гледаме тука. Да. ништо што Да, кажеш, кратко тука. и јасно за нив. Овој тркач викенд баш покажа дека ти треба возач што има искуство, ете, со Хас, со Стеван Окон, Дефинитивно. сега со Хулкеберг, не свој поени човек, ама влезе во Q2, така. да. Не, пак нивниот проект е насочен кон 2006 2006. целосно им треба да продолжат така дефинитивно. Тоа е пат. Океј, тоа е тоа. Завршивме со анализа на тркава, да видиме шо кој како е сега во нашата фантаси лига. Се разбира, значи благодариме на сите што си имате приклучено, доколку се немате можете сега да се приклучите, баш дури гледате. Имаме објавено насоки на нашиот Инстаграм профил. Тие се баш наврво на нашиот профил, а наврво на нашата фантаси лига е Мјау од Димитар Ангелов, 1825 поени. А второ се уште па ако име Зиги Заги од Симеон Ристовски имаме, ново име топ во три, топ 3, браво. да. Браво. 40 Гледај ти поени. чемпионшип. Да. Се додадоа Димитар и Симеон во борбава за најдобрата позиција и Браво. трете е Мек Шуман Рейсинг од Виктор Шумановски, 1643 поени. Колку Малку се гради разлика. Топ 1825 има првиот, 1643 Оу, вториот, па веќе тоа сега, над да, 150 поени има, Мјау. да. Добар е Мјау. Мјау ка убо. И тоа е, да, за победник Таква како што мачка. Аз со Сабо. брза мачка, брза мачка. ја. Да. Браво се. За победникот до крај на сезоната че има се разбира Се спрема, некаква да. награда, да. Чекај За до крај на сезоната. за Еј, труд. не. Тек Друга почнува сега со го спреаме. сезонава, да. Другија ги справаме ние камо ли? Да, да. Тоа, ама не. Тоа Имаме. Да. Океј, Не, тоа е тоа од фантаси лига, да се одјавиме од Монако, да се најавиме во Шпанија после на ова 3 па неделни трки. Може пред да се одјавиме. од Така да сега се Монако, одјавуваме. Имам као ете дебата дали Ајде. имавме прашање дали постои решение за Монако. Дали, Дали- тако имаме прашање дали овие као од некој дали имаше такво прашање. Што мислите вие кое би било решение за Монако или не? Не, сакав као конкретно да Да бе, да, кажам, ако уба тема е за да се заврши имаше стварно за дебата Монако. многу као пример Имола си оди, Монако Да, останува, па вие гледајте правите. да. А Имола беше предобра трка пример минатата недела. Тоа уствари као ете Минатата одјава недела, да, на минатата овој година. подкаст. Ами па ова 5 години со ред не е уба трка Монако пример. Како Е, па трка сега, прави муавет. да, ама таа е престиж, таа е. Не Таков знам, е. ставо мој, баш сакав да ова тема да ја Уба трка беше имала. отворам како за крај. Дебатата моја е за ова тема што Монако е таква патека што е историјата на формула е буквално на таа. Да. Историјата на мотор спорт тркањето е таму. Таа патека е престиж, таа патека е гламур, таа патека за секогаш ќе остани една од најисториските, како да ја кажам, не знам. Патеки во Формула 1. Таква е. Да. И колку и да е патеката проблем, не е до проблемот, мислам, до патеката, проблемот е до боледите. И ако менува Формула 1, треба да ги смена боледите. А патеката на никој начин не може. Ниту една ја патека смениш. не е лош. До сега сите што сме ги имали во календаро, претходно се е до болидите и колку се нормално големи. Сите Мене се- Мајами лично не ми Сите- личува патека. Сите си има ма, свој ако гледаме предности и така да мани. вадиме стази, има доста. Тоа ти викам. Сите си има свој предности и мани, али Доста. Монако, колку и нас на како навивач да ни е таа трка, а тоа са не бе, јас преспав буквално. Квалификациите се Уба е за дремење, значи. квалификациите Да, се да се најде најдобри
таму возбуда е престише дел од таа престижна тројна круна во моторспорт. 24 сати во Леман, Индикар 500 и Монако. Да. И таа е патека за секој што стане во Формула 1, значи кој колку сакал се буни. Да. Таа патека не може никој, ни една патека на календарот да ја замени. Види, ја ги разбирам стварно сите навивачи, ти читав многу по коментари. Јас ги разбирам. Гледав дека многу се буне и ги разбирам стварно, ама пример ја не можам да замислам Формула 1 календар без Монако. Значи Да, и е 2020 беше првата сезона без Монако. Добро, ради ама тоа беше знаеш пандемијата. посебни услови, да. Значи не е тоа лиш. Колку и да е, значи Монако, кој што кажа Види. Мартин, јас ќе се сложам со Мартин. Ти да си во Монако е друго, но е Чувството Па, е... нормално. чувството е да, подобро, да. значи тој гламур, тој престиж, тие јахти, не знам. Јахти познати луѓе, се тука се вртат. Значи Се е кул Монако е Да. стил е на Формула 1. Ама и самиот факт што знаеш дека нема тркање во недела го додава притисок во сабота, знаеш Е, како па што тоа е кажа, тоа. тие Да. се најинтересни квалификации секош ќе биде во Монако, онака гарантирано е тоа. Знаеш, на некои трки имаме, некош се интересни квалификациите, некош не. Секош во Монако знаеш чисто ти се многу е битна стартната позиција, така да ја Се мислам дава. да, се од all in, на сите тренинзи се фокусира на квалификацијско темпо. Никош не се фокусира пример на тркачко темпо. Така да, а ја мислам дека имаме еве сега 24 трки. Мислам дека Монако уште има место за Монако во Ама и календар. мора да таква има, една трка И јас, да и јас има. мислам дека таа е една трка. Други Сега некои, сите се например, изнервирани до наредна недела ќе забора. Може да Пример, ја знаеш, ќе ја направат. ќе ја памта да. победата на Ландо Норис. Да. На Шарл Леклер победата сите ја памта. А беше една од најдосадните трки што имаме гледано во историјата, пример, онака. буквално. Во еден круг сите Една таа питна и преспав. толку. Таа на таа Таа преспав. беше Тие за се преспав. специјални, преспав, таа е Се специјална. разбира не да е тука шаја си седми круг. Таа е специјална Да. трка, не Да. сме да се Сите сака да е Старто се победа. отстрани на- од календарот, Старто е ти битен. кажав. Што кажав, таа е дел од таа престижна тројна круна шо ја има освоено само еден возач. Да, Греам Хил. Мгм. И мислам дека Макс ќе биде вториот. Да. Како и што ја мислам, изгледа. и ја мислам. Можно. Ај може Здравје да Боже. цели на тоа. Да. Виде, ја разбирам стварно како што кажав, знам дека сите ќе се нервира за Монако, ете досадна е трка, квалификациите се секош интересни. Да, не знам како да кажам, да се опуштиме малце, знаеш, имаме други 23 трки, така да ете Да. уживаме Уживај тркање повеќе на и сите секогаш трки. ќе Да. биде Сега така, има ама многу Монако- добро. Уживајте во квалификациите, едноставно гледајте убавината во Да. Монако. спектаклот Ако таму не ви не се се гледа заменува. Формула 1 трка, гледате Формула 2. Таму имате доста не има Баш убав акција. муабет. Да. Да. Накратко имате- е, може ако сака да ги спомниме кој што ни пишуваја во као на чатете, зошто не ги спомнуваме. Еве тркава беше за нив баш хаос, значи во првата кривина Гледајте, 6 до 7 болиди. Да, 8, 9, колку имаш 9, чукнаја. 9 DNF. возачи не ја заврши Да. трката. Алекс Дан конкретно беше во шампионатот, беше лидер во шампионатот, стартуваше прв, Виктор Мартинс стартуваше втор, Мартинс имаше добар старт, Дан киксна, Мартинс беше прв во првата кривина буквално и Дан се решијате да буквално цел болид беше Мартинс прв, Дан го чукна одназад и настана како еден, како да го речем, Джефин Крамбол. Како домино ефект, онака домино еден ефект пан. се почукнеа сите. Да. Требаше Ај, многу време доста патеката да се исчисти. Црвеното знаме доста долго траеше, после и понатаму имаше Имаше и доста некои контакти, неправилности. жолти знамина. Имаше некои неправилности после тоа со Safety car, болидите, да, се. тие некој пример конкретно не знам кој беше се, не ми текнува. Небитно е. Немаше контакт, ама имаше проблем со мотор и после тоа не го пуштија да ја продолжи тркава. Маини, мислам дека беше, ако не се лажам. Мини, или- Мини. Мини. Дека Габриеле Мини, А, Габриеле. дел од Академијата на Алпин. Окей. Така да Формула 2 еве редовно покажува дека проблемот со Монако се големината на болидите. Па да, дефинитивно. Ај, до... Сам нормално дека не може Влади формула. возачи се. Стварно нема По-агресивни нешто се, што да да. изгуба, само се фрла дефинитивно. Формула- Кај што може да најди простор. Ама таму има го место користат. каде се фрла. Да. Знаеш, имаш Да, не се толку Помали се колку болидите. нормално Формула 1, нали? За не може Ај- формула да ги скрата само за Монако. Нормално тоа е решение единствено за Монако, да му клаа помали Кукарц. болиди за Кукарц. А и за во Формула. Формула 3 те пашете Никола Цолов, нашиот источен сосед, така некако. Да. Поздрав И до Бугари. се враќаше во шампионатот Всички. Цолов полека. Рафаел Камара е таму прв, возач од Академијата на Ферари. Возач што за 3 години ќе го видиме во Формула 1 100%.
За дај Боже, добар возач, гледам голем потенцијал по него, особено од прека шампионатот. И се надевам дека ќе успеат во тоа. Али да, конкретните накратко да ги спомниме, мислам дека трката во Формула 2 мораше да се спомни. Да. Овој тоа е подкаст исто беше Погледнете, јас страшно. стражно има highlights на Highlights. YouTube, многу страшен инцидент реално. Па и на крајот дури колку поени си зеде победникот, мислам дека Не знам, од 14 поени за. 10 или не 10, да, може и знам, помалце. не Мислам знам. дека рече коментатор рече дека 5 поени зеде победникот. Не. Ја видов на објавата 14 поени Там на пишуваш. Роли сега ќе ви кажам, усари не Крафорд беше прв, на Роли беше втор, на Роли зеде Формула за 10 12 поени, поени. мислам, или 12. Не, па 10. Ајде сега. 54 имаше, сега има 64. Сега ќе 10 провериме, бе. поени зеде. Ајде име Формула брзински. Пред да го затвориме подкастот. Формула 2. Не, дори гледа Давор пак да објаснам. Прв во шампионатот е Лук Браунинг. Лук Браунинг е дел од Академијата на Академијата на Вилијамс, Вилијамс. сета е некоја светла точка. Уште една Стварно. за Вилијамс, вторе е Дан Нината е и стронг. се доближува Арвид Линдблад во Иначе, шампионатот. еве за да не се думаме, 13 зеде победникот, Да. 10 зеде Да. Формула ролијата. На Роли продолжува со таа негова несреќа во трките. Ако не знаевте, во Формула 3 2 нема победено и на трка, Лани беше шампион во Формула 3. Конзистентноста си оправи своја. Константно Реално, се да, оправи да, да. своето и баш имаше сега прилика Да, водеше по победи. инцидентот. Водеше, ама се деси безбедносното возило, тоест и таа му направи една контроверзија. Имаше виртуелно и ко поминаја првите, Првите три. тројца. тогаш го ставија безбедносното за Крафорд да влези и да биде на крај прв. Да. Поклонче И малце за пак крап. ете, Стварно онака пак човекот немаше среќа, баш реков ако Да, не ја да, и тепа тоа. сега трка, кога ќе победи? Стварно. И продолжувате тој тренд негов, али блиску има битка во шампионатот сега. Првите тројца се во 6 поени, понатаму не знам дали Арвид Линдблад се доближува, така да Да. очекуваме добар шампионат. Чудно дури како и Лук Браунинг е прв. Јас сум среќен, да. Очекувам Мартинс да се врати, тој човек нема дефинитивно среќа во Формула 2. Турис. Ќе завршиме сега тоа. Формула 2 нема среќа и се надевам дека ќе имаме добра битка, пошто тие се пак следните звезди на Формула 1. Да. А и И се мораше. надеваме дека ќе продолжи битка и во Формула 1 во Шпанија, се Да, разбира. да, еве. каде. Како што знаеме, е. еве, ќе се случат промени значи на предните и задните крила, ќе се воведе нова техничка директива, да се намали флексибилноста. Се надеваме на поблиски битки, поблиски трки, значи не се надеваме Мекларен да падна или Мерцедес да изгуба многу време, Никако. но се надеваме едноставно да се доближат пример Многу Верстапен, нормално. Ферари, оваано да имаме нешто слично на 2024-та. Така да еве мали кратки рани прогнози што имате нешто за Шпанија што мислите дека ќе се Ферари. случи. Ферари? Ферари ми Со изгледа. Ферари точка. Толку. Само Ферари точка. Мислам дека Да? почна нешто изгледа, има нешто светло во Ферари. Адриан Сега не Прејдже многу. баш кажа дека сакал Ферари, па ти рече не мислам дека ќе победи Шпанија. Сега што ти се Малце случи се во подкаст, предомисли се сега, малце предомисли. ми изгледа. Се Сега ми разубеди. текнува дека и Леклер малце е второво. Многу мотивирано ми изгледа еве сега и Хамилтон полека и овие му се доста добри стази. На Шпанија исто така добар Да. резултат има, така Сум да. дека има најну пол позиции таму Хамилтон. Да. Од деновите со Мерцедес нормално. Така да. Очекувам Ферари веќе да се бори со Мекларен и со Ред Бул. А за Мерцедес не знам искрено би сакал. Имав мислење уште така си го замисли во глава дека баш во Шпанија Мерцедес можеби ќе тепа. Можеби ќе се премислам во овие неколку дена, али овие Ајде, ќе две видиме. трки И некако. Џорџ е таму добар, доста. Така Да. да. Види, чим се спремаат тие за новиве технички Нешто се директиви, Што од неколку трки порано. мислам дека не нешто спрема. А и спремале Нешто се надграда на готви. подот. Баш за Да, и нов Шпанија. под. Зато, ете, би ставил Мерцедес да се врата во битка и Ферари, значи Мерцедес и Ферари веќе да му парира баш активно на Макс и на Мекларен. Океј, тоа значи За- По победник не кажувам, не знам, Но, треба никако. време. Кој знае? Треба Никако. време. Али конкретно веќе топ 4 тимови мислам дека ќе се остана. Тие се тие, да. 4, тој налетите Вилијамс во Мајами што го имаше, нема да го има пак, барем во овие неколку трки, ќе гледа да се бора за петтото место. Да, окей. Доколку е така како што кажа, јас тоаш
Едва чекам да дојде Шпанија, баш да видиме што ќе биде. Мислам дека тоа ќе отцрта како ќе изгледа остатокот од сезонава и стварно е интересно, возбудило да видиме малку промена, дали ќе има, дали ќе се доближи Ферари. Како што кажав минатиот подкаст, нели сите сакаме Ферари да се врата на прво, има едни од најдобрите возачи, значи што возеле некош, така да мислам што возеле за нив, така да се надаваме се доближи, се надаваме дека Макс исто така ќе биде поконкурентен. Доколку дечки тоа е тоа за Шпанија, да се збогуваме и со Монако, да речиме здраво на Шпанија. Конечно со Монако да се збогуваме. Конечно со Монако да се збогуваме. Се надевам дека ви се допадна подкастов повеќе од што ви се допадна тркаат во Монако. Доколку е така. Не спиете на подкастов. Да. Гледајте од Пробавме да го Мижете, направиме ете подобар, тоа е тоа. Да. Таква беше Ќе трката. зборуваш за тоа што се случуваше. Немаше ни борба, па да се караш нешто немаш, па камоли Сите сме согласни, некако само се поздравувате, немаш зашто да се Ништо си скаруваме. даме рак. треба да се Да. скараме некогаш. Ќе биде. Никако. Не дај Боже, да. Како што кажав, значи оставете лайк, поставете коментар, ме интересира што мислите значи за нашите теми што ги продискутиравме, многу беа. Претплатете се за да бидете известени за сите наши инди подкасти. Се гледаме наредна недела во Шпанија. Да го завршиме. Еве со поздрав. Сите се рака ќе пушти. Ајде дечки, чао. Ćao. Чао, чао. You've done it. And Box now, Box. We're heading into the wall, but you've got Verstappen going through turn number 1.